тренувавме значи разни активности, разни алатки, а главно ни беше пристапот од врата до врата, значи информирање на ромското население и внесување на самите здравствени професионалци во домовите на ромите. Сега имаме 36% незадоволство токму во овој крај каде што действува КАМ Делчево, реков, село Црник и Виница. Значи имаме намалување, односно сензибилизирање прво на здравствените професионалци, а второ, намалување на представките, намалување на прекршување на правата на пациентите. Ромите во Делчево се многу добро примени и во обштествениот живот, во соседството и посебно во здравствен дом. Имаме посебни работилници, работиме, ги доближуваме до здравството, така да до сега не сме имале жалби на посебно на национална основа дека некој е деградиран во Делчево.